Ова е Виктор. Виктор за прв пат се вработи во 2008 година. Со првото вработување тој стана задолжителен член во првиот и вториот пензиски столб. Од бруто платата на Виктор се одвојуваат 18,8% за придонеси за пензиско и инвалидско осигурување. Од тие 18,8%, 12,8% одат во првиот пензиски столб, а 6% се префрлаат во вториот пензиски столб. Виктор во 2008 година стана член во Сава пензиски фонд. Тој е член во пензискиот фонд 12 години и редовно секоја година добива извештај за пензиската заштеда во зелен плик. Ова пак е Ана. Ана е лиценциран агент на друго пензиско друштво кое управува со друг задолжителен пензиски фонд. Ана и Виктор одамна се познаваат. Таа на Виктор му нуди да премине во пензискиот фонд управуван од пензиско друштво во кое таа е агент. Пред да донесе важна одлука за својата иднина и да премине во друг пензиски фонд управуван од друго пензиско друштво, Виктор задолжително треба да се информира за неколку работи. Искуството и лиценците кои ги поседува тимот кој управува со неговите средства во пензискиот фонд. Виктор треба да знае дека неговите средства во Сава пензиски фонд активно се управуваат од тим од 15 годишно искуство со светски лиценци од областа на инвестирањето и управување со ризици. Остварените приноси на пензиските фондови низ годините. Виктор треба да знае дека приносот на индивидуалната сметка е променлив и зависи од приносот на задолжителниот пензиски фонд и од надоместоците наплатени од друштвото. Приносите ги објавува МАПАС на својата веб страна. Наплатуваните надоместоци на пензиските друштва низ годините. Наплатуваните надоместоци од пензиските друштва ги објавува МАПАС на својата веб страна. Виктор треба да се информира и за дигиталните услуги кои ги нуди секое пензиско друштво, бројот на агенти и достапноста на физичките локации. Виктор знае дека е пожелно да го контактира друштвото кое управува со пензискиот фонд во кој е член и преку лиценциран агент детално да се информира за сите прашања поврзани со неговата пензиска заштеда. Откако детално се информираше, Виктор донесе мудра одлука за својата иднина и одлучи да остане член во Сава пензиски фонд. Никогаш сами, со Сава пензиско друштво, дел од Сава осигурителна групација.